Државната изборна комисија им наложува ниски цени на медиумите за платено политичко рекламирање за предстојните предвремени парламентарни избори. Оттаму велат дека се повикуваат и вршат толкување на членот 75Д од изборниот законик и ја земаат просечната цена од повеќе медиуми од последните 5 изборни циклуси како максимална, со што се прави штета на радиодифузирите. Со ваквото толкување телевизиите се врзуваат една секунда политичко рекламирање да го емитуваат за максимални 1,83 евра. За разлика од предходните циклуси, кога тоа било просечната цена. Па ние не толкуваме, значи толкува друг во државата закон, ние применуваме, имплементираме, одредбата е јасна таму и дава задача на Државната изборна комисија да извади просечна цена од минатите 5 изборни циклуси на оние учесници кои што учествувале на тие минати 5 изборни циклуси. Ако го прочитате внимателно ставот 9, вели таа цена ќе биде највисока цена по секунда таму. Една реченица од ставот 9, што значи од просекот што сме го извадиле од 5 изборни циклуси, за да утврдиме, тоа ни е основа да утврдиме највисока цена по секунда. И така ние и ја утврдивме највисоката цена по секунда. Ваквата одлука на Државната изборна комисија најде на жестоки реакции во дел од медиумите, вклучително и на националните телевизии кои обвинуваат дека комисијата погрешно го толкува законот. Директорот на телевизија Канал 5 Иван Мирчевски вели дека на овој начин се предизвикува штета на радиодифузирите, а доколку ситуацијата не се реши, се доведува во прашање и дали медиумите воопшто ќе ги следат изборите. Ова што денеска го слушнавме од Дрковски, каде што си воведе нови термини во ставот 9 на изборниот законник, кој што вели дека таму е дефинирана највисоката цена, дека е просечната цена. Не господине Дрковски, тоа е сосема погрешно. Еве ќе го прочитам само тој дел од ставот 9, кај што вели дека радиодифузерите и прочитените медиуми се должни ценовниците за платено политичко рекламирање да ги применуваат и за време на изборната кампања и при тоа цената по секунда за платено политичко рекламирање да не ја надминува просечната цена на рекламирање пресметена во последните 5 изминати изборни циклуси. Зошто се користи воопшто термин просечна? Ако треба да се користи максимална, законодавецот ќе напишал максималната цена треба биде таа и таа. Втора работа е проблемот што зошто во овој момент се толкува на погрешен начин. Дали некој сака намерно или случајно да направи штета на радиодифузерите? Затоа што Канал 5 и останатите членки од асоциацијата ММА, денес имавме состанок, добивме силна поддршка од лидерите на најголемите политички партии и на СДСМ, да зборам за лидерите. СДСМ, ВМРО и ДУИ, кои што рекоа дека луѓе вие сте потполно во право, знаеме дека имате различни термини со различни цени и дека е малку чудно ова толкување на ДИК. Доколку ова не се реши, се размислуваме дали воопшто и како да ги следиме овие избори, што впрочем може да доведе и до прашање до регуларноста и легитимитетот на изборниот процес. За сега е нејасно дали проблемот ќе биде решен бидејќи од Државната изборна комисија остануваат на ставот во наредните 2 дена медиумите да ги достават ценовниците до комисијата. Во спротивно велат, учесниците во изборниот процес нема да имаат можност да се рекламираат.